Согласно Акциониот план на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, периодот од 25 до 31 мај оваа година е прогласен за седмица на безбедноста на мотоциклистите во сообраќајот. За оваа цел, по иницијатива на полициската станица Кочани, а во соработка со Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, мотоклубот Осоговски возачи, како и општината Кочани, во сабота на 30 мај со почеток во 18 часот ќе биде одржано мото дефиле низ улиците на градот Кочани. Целта на оваа активност пред се е безбедноста на овој вид учесници во сообраќајот, третирани како ранлива категорија, односно упатување апел до сите преостанати учесници во сообраќајот за поголемо внимание кон оваа категорија на возачи и возила. Од овие причини се известуваат граѓаните на општина Кочани и на сите соседни општини кои поседуваат велосипеди со помошен мотор, велосипеди или мотоцикли, масовно да се приклучат и да земат учество на ова дефиле. Секој учесник на дефилето потребно е со себе задолжително да носи заштитен шлем кацига. Зборното место ќе биде пред зградата на општината Кочани во сабота, во периодот од 17 часот и 45 минути до 18 часот, откаде што со полициска придружба ќе биде спроведено мото дефилето низ улиците на Кочани.